Тоа е поголема делегација која што представува повеќе институции. Овој пат ќе ги слушнеме Брисел, што очекуваат од нас. Потоа се враќаме, правиме пресек до каде сме ние, за да го утврдиме просторот кој што треба да го исполниме со преговорите. Како предходно разговаравме, Европска Унија не е само висока политика во која што разговараат дипломати. Европска Унија се секојдневни мали ситни стандарди кои што значат живот за луѓето, меѓутоа и живот за компаниите и за бизнисите. Секој мал детал може да значи многу за еден човек или за една компанија. И затоа се важни овие разговори, овие комуникации. Ова е најсложената и најкомплексната операција која што една влада ја прави, а тоа се преговорите со Европската Унија. Ние сме спремни таму да влеземе подготвени, а се разбира ке ни треба поддршка од сите.